Здраво, Македонијо, подготвена ли си за Европа? Конкретните въпроси, които имат колегите от промяната. Почнаха да се бият също в залата. Виждам, колеги, така че ако може и това да бъде усмирено. Колеги, моля да си седнете на местата. Колеги, давам почивка до 11 часа. Види ги бе добрите соседи, им падна владата, па паднатите малце се унервозија, па летаат клоци и боксови. Европски начин. И соседите западно од нас го отворија поглавието Европски тепачки во парламент. Deputetët zënë vëndën ndërprisni veprimet e dhunshme të palejuara nga rregulloria. Sot pika e 3 projekt ligji për ratifikimin e traktatit të Riadit për dizenjot dhe të rregulloreve sipas këtij traktati bërë në ligjin numër betohen suksese dhe fundëmarrë. Fillojmë me çështje sipas rendit fikës. Seanca e ditës së sotme. Po si ta bëjmë Albana? Ndërpresim diskutimet, kalojmë në votim. И во Тирана е интересно. И тоа чинам на седница за избор на јавен правобранител. А во нашиот парламент се уште не пристигна резолуцијата на СДСМ која ќе не спасува од мигрантите, Вучич, марсовците и искакулците, но инспирирани од дигањето на темата мигранти, ВМРО и Знам поднесоа резолуција и ја изгласа. СДСМ реши да не учествува во гласањето и резолуцијата ја нарече, не знам ни веќе како се не ја нарекоа, антидемократска, антидржавна, антимакедонска, антиуставна. Еве, погледнете сами. Од овде, од предуставниот суд, испраќаме гласна порака. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија нема да дозволи гушење на демократијата и слободата на говор. Заедно со граѓаните ќе одбраниме Македонија, ќе одбраниме демократијата. ДПМН и Знам усвоија неуставна резолуција со која директно се загрозуваат слободата на говорот и слободата на политичко действување на опозицијата. Белја работа. Бараа резолуција, не ја поднесоа нивната, па ја напуштија седницата на која се носеше резолуцијата на власта за нивната омилена тема деновиве мигрантите и сега одеднаш таа стана резолуција за гушење на слободата на говорот. Целта на власта е да ја замолчи опозицијата и да се забрани било каква дебата за договор мигранти за пари, да се спречи вистината да излезе на виделина. Аха, затоа што во резолуцијата имало осуда на ширењето паника за непостоечките мигранти на СДС, тоа било спречување на слободата на говорот и излегување на вистината на виделина. Навистина интересно. Цензура против предавствата на власта. Кога се носат неуставни резолуции против опозицијата, тоа е автократија, вовед во диктатура, режим. И уште еднаш во последниве неколку месеци СДСМ прогласи вовед во режим. Честитам на сите граѓани. Зошто? Затоа што собранието изгласало резолуција во која се осудуваат оние лаги за мигрантите и ширење паника за непостоечките мигранти и планови за мигранти. Јак режим, значи ако го осудиш ставот на СДС, тоа е режим. Односно, кратко, секогаш кога не се на власт, само чекаат да прогласат режим и после нели нормално да не ослободат од режимот. Предавничката резолуција е спротивна на уставот, во делот на основни човекови слободи и права на граѓанинот, слободата на изразување која е неприкосновена. И тоа ја прави неуставна. Никој не им забрани да се изразуваат, ниту пак може собрание со резолуција да им забрани било што. Туку само користат прилика да ја сменат темата и од оние лаги за мигрантите сега да дојдеме на кубење коси за новиот режим кој сакал да им ги забрани овие ступидни пресконференции. Еве јас ве пуштам, сите да ве чујат, бидејќи е нели режим или треба да ви аплаудирам за да не е режим. Океј, еве и аплауз, браво! И секој ден во 18 часот тоа го правам, можеби некогаш и на тераса. Кој каде ќе стигне треба да аплаудира за ослободителите од режим. Понатаму ќе се обратиме до сите релевантни меѓународни институции, ќе побараме помош и од институциите на Европската Унија, од сестринските партии во Европа. Со сите демократски алатки и механизми што ни стојат на располагање, ќе се бориме за Македонија, за слободата и демократијата. Борбата продолжува.
Бога ми, ви треба помош, тоа е вистина, но не од сестринските партии, туку од офтамолог или друг негов колега кој може да ве врати во колосек, да не гледате мигранти каде нема, режим кога не постои и да излезете од ксенофобичниот филм со секојдневни пресови и плашење на народот дека те мигрантите ќе не потепаат, те Мицкоски ќе станел како Вучич, бидејќи ајде прво за мигрантите и резолуцијата. Од СДС како опозиција сега се строго против мигранти. Дали биле легални, нелегални, нема нив да ги фатите во таа игра на зборови, тие се повешти од тоа. Сега, прво ќе ве подсетам. Малку на ликот и делото на истата оваа Јована Тренчевска, која од неодамна е нов потпредседател на СДСМ, како дел од новите лица и новата сила на СДС, само од времето кога беше министерка за труд и социјална политика и имаше некој друг однос кон мигрантите. Одреден број на мигранти побараа азил, односно меѓународна заштита во Република Северна Македонија. Тука сакам да истакнам дека Министерството за труд и социјална политика, како главен носител на социоекономските права, ја има најголемата одговорност за обезбедување на пристап на лицата бегалци и лицата под субсидијарна заштита до социјалните услуги, домување, вработување и здравствено осигурување. Овие права се загарантирани со измените во Законот за социјална заштита и Законот за здравствено осигурување, кои што ги изедначуваат лицата под меѓународна заштита со македонските граѓани во поглед на пристапот до овие права. Додека трае самата постапка, лицата баратели на азил се сместени во единствениот центар за прифат на баратели на азил, која е институција во склоп на системот на Министерството за труд и социјална заштита. Во прифатниот центар, барателите на азил остваруваат право на сместување, здравствена заштита, психолошка поддршка, бесплатна правна помош и други услуги, преку кои се оддржува така наречената рана интеграција, како што е изучување на македонскиот јазик. Овој процес дополнително е поддржан со низа оперативни процедури и правилници, кои управуваат со процесот на локална интеграција во нашата земја. Интересно, нели? И не само во оваа прилика, туку и во други прилики зборувала за насочување на регуларните мигранти кон пазарот на трудот, како одговор на поборувачката за одредени работни места и за економско зајакнување и интеграција на мигрантите. Но, кога сме кај повикот за помош на СДС, ке се согласам и ке се дообјаснам. Им треба дефинитивно помош, ако се занимавате со работи со кои јас се занимавам, како, например, читање на сите нивни партиски соопштенија кои доаѓаат од нивната коина деновиве. Па така, во едно од нив ќе видите вакво нешто. СДСМ вели, ДПМН игра опасна игра со мигрантите, па ќе дообјасни каква е таа опасна игра. Тимчо Муцунски изјавил, замислете дека сите од Западен Балкан треба да бидеме заедно во ЕУ. Океј? Не е океј. За СДС ова била копи-пейст изјава на онаа на Вучич, нивниот омилен, дека негова желба на Вучич била сите заедно да влеземе во ЕУ. Па се дообјаснуваат, велат тактиката на Вучич е позната, раздели па владеј. И цел свет гледал каде стигнала Србија со таквите политики. Како поврзаа реченица сите од Балканот да влеземе во ЕУ со раздели па владеј и состојбата во Србија не е познато. Ниту пак зошто мислат дека треба да продолжат да зборуваат за Србија, ама продолжуваат. Велат за Србија повторно. Кушнер, мислат на зетон на Трамп, се повлече од милионски проект во Србија. Марта Кос и удрила дипломатска шлаканица на Србија. Поради врските со Русија, Србија останала без нафта и газ. Ке имало санкции за Народната банка во Србија, па и дека целта на Вучиш била изолација на Србија и претворање на Србија во црна точка во Европа. Добро ке си рече човек, ама зошто СДС се грижи за состојбите во Србија? Доаѓа објаснување од Бихачка. ДПМН велат ја игра истата опасна игра со мигрантите во Македонија. Внимавајте што велат. Ако влезат мигранти во Македонија, европскиот пат завршува, верувале или не. Јас па мислев, ако не влезат бугари во устав, патот завршува, ама не, мигранти ако влезат, завршува патот. Треба да размислат на Бихачка што ако влезат бугарски мигранти во Македонија. Ова е една трик состојба. Но шегата настрана, бидејќи ја одведе ѓаволот очигледно. Ако влезеле мигранти, немало ЕУ за нас, според Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Како мигрантите кои ги измислија, сега ги поврзаа со Вучич, кои пак го поврзаа со Македонија,
Тешко ми е и со најкреативно размислување да сватам, но тоа не е се. Не се само мигрантите и Србија. Со планот за мигрантите, велат, власта има за цел да украде 6 милиарди евра и од Македонија да направи Белорусија. Хеј, имаме нова земја за плашење. Белорусија со британски кредит за крадење имигранти по рецептот на Вучич, кој сакаше цел Западен Балкан да влезе во ЕУ, што беше опасна изјава како онаа на Муцунски, бидејќи значи мигранти и значи белоруско сценарио. И стоење подалеку од контролата на романката Лаура Ковеш и вели СДС. Таа е романската Катица Јанева. Jesus! Не може да разберете? Без гајле. Тешко нормален човек може да разбере вакви блебетања. Но не запреа ни тука. И кога сме кај Катица Јанева, која добила некаков условен отпуст од затворот деновиве, новата сила на СДС се погрижи да не информира дека внимавајте, судот го потврди пуштањето на Јанева. Сценариото на ДПМН се реализира. Неверојатно, но вистинито, очигледно и пуштањето на Катица Јанева од затвор било по сценарио на ВМРО ДПМН. ВМРО ја пуштило Катица Јанева. Зошто? Господ знае, иако од СДС тврдат дека според сценариото на ВМРО Катица требало да биде надвор за да била некаква алатка на власта за напади врз СДСМ пред изборите. Кои избори, луѓе Божи? Тие кои биле планирани, велат, наредната година. И додаваат, нема да ви помине Катица. Не чините работава. СДС на ВМРО му вика, нема да ви помине Катица. Народот, велат од СДС, народот ви подготвува крај. И ова го велат оние кои јадеа и пиеа со Катица, додека таа го правеше пепел ВМРО. И додаваат, народот ви подготвува крај, оние кои од народот се пеплосувани избори и избори поред, последен пат пред месец дена. И наместо соочување со реалноста имаме влез во тотална делузија, па имате и вакво нешто. Разоткривање втор дел се вика ова соопштение. Светско а наше. Што е ова, ќе помислите? Сега ќе ви каже Чичо Богдан. СДС велат, една интересна, но неверојатна коинциденција. Изборуваат за изборите во САД во 2016 година, кога во Македонија наводно имало центар за лажни вести кој бил користен против кандидат за претседател на САД. Тука мислат дека биле користени вести против Хилари, а во корист на Доналд Трамп. И продолжуваат без гајле со следниот текст. Пред неколку дена, велат, актуелниот претседател на САД, а тоа е Доналд Трамп, колку што проверив последно, објавил дека на изборите во 2020 кои ги загуби, против него биле користени, што? Сервери од, погодете каде, Србија за манипулација со електронското гласање и била наведена компанија собственост на некој близок на Вучич. И еве го сега гениалниот заклучок на СДС. Дали сето ова е случајност? Очигледно е, велат, дека оваа српско-македонска корпорација или кујна не е позната само во регионот, туку веќе има и меѓународна репутација. Па велат, да не беа бомбите на Заев, немаше да знаеме што се може да направи ВМРО и дека сме биле фабрика за лаги број 1 во светот. Во иста реченица, успеа повторно некако да поврзат Србија со Македонија, сакајки да ве плашат дека Мицкоски ќе станел како Вучич и како го сторија тоа? Со помош на Доналд Трамп, се разбира. Иако во едното сценарио во кое беше спомнувана Македонија, луѓе од тука работеле за Трамп, а во другото од Србија против Трамп. Ама се тоа било едно исто, бидејќи СДС реши да разоткрие голем меѓународен скандал. Со гајда да ги жалиш нема да е доволно. И конечно, еве едно од омилените соопштенија од деновиве. Вели, предавството на Македонија во живо во собранието. Па ако се запрашате за што се работи, какво предавство, долу велат, резолуцијата на СДСМ, мислат за таа за мигрантите, не беше предадена во собранието, затоа што ВМРО не сакаше да се дебатира за неа, ниту да се поднесе. Ова глупо објаснување нека стои настрана. Мене ме привлече насловот за предавството, па го подобрив ова нивно соопштение со соодветна слика, соодветно графичко решение. Мислам, ако зборуваме за предавство во собранието, треба да има јасен визуелен приказ. Соопштенијава се толку конфузни, дифузни, со Срби, Вучичи, мигранти, тврдење дека реченицата да влеземе во ЕУ била против влез во ЕУ, па Белорусија се појави, Трамп се појави, Бајден, Хилари, се до Катица Јанева како инструмент на ВМРО. Стварно на моменти мислам дека соопштенијава им ги пишува некој ракун на бело, кој кога ќе се нашмарка започнува да штрака по тастатурите, па излегуваат вакви текстови. Инаку, како при здрав разум ќе го напишете ова? Нов доказ за мигранти за пари. Проект за железница со пари од договорот со Британија. Ало, има ли пилот во авионот? Има, мало сутра.
Па велат од Бихачка дека вице-премиерот Николовски денес потврдил дека изградба на брза железница од Србија до Грција во Македонија била дел од договорот со Британија. Како изградба на железница сега е доказ дека ќе примаме мигранти, кои сите ги демантира и негира, но СДС во својата накокан ракун земја во која живеат ги гледаат, тоа е тема за која мора да признаеме да им треба помош, им треба на вистина помош. И тоа многу стручна, некако помошта која бара од новата бабарога Вучич пред неколку години за денес да зборуваат вакви нешта. Денови наназад зборуваме за моделот кој е преземан од Србија. Моделот на Вучич што со години функционира таму, а речиси 2 години се пременува кај нас тука во Македонија. Протестите траат веќе 1 година, студентите бараат избори 6 месеци. Вучич не смее да ги распише, затоа што ќе ги изгуби по луѓето на МОК, бидејќи знае дека ќе одговарат и тој и неговите партиски послушници. Да спасиме земјата од српското сценарио на пропаст. Нема да дозволиме Македонија да стане како Србија. Истата Србија од која бараа помош, односно просеа помош, бидејќи беа многу способни. Дозволете и во моје име да се заблагодарам на председателот Вучич, премиерката Брнабич, мојот колега министерот Лончар за оваа донација. Е назначена количина 20.000 дози вакцини од производителот Спутник. Дозволете и во моје име да се заблагодарам на председателот Вучич. Фала Вучич, знаеше да пофали Филипче на времето. Знаеше и да пише дека упатува благодарност за пријателскиот гест кон Вучич, дека му честита на господинот Александар Вучич. Знаеше Венко да упати посебна благодарност кон Александар Вучич. Ама после ужасот кој го снајде на избори и под ризик на неговата партиска фотелја, одеднаш преку ноќ реши да ве плаши со Вучич. Зошто? Бидејќи во Македонија нема со кого да ве плаши и мора да измисли бабарога. Па некогаш тоа се мигрантите, некогаш Белорусија, некогаш изборните резултати во Америка, некогаш дури и Катица Јанева како оружје на ВМРО и некогаш со нивниот стар добар пријател Вучич. Што да кажам? Дајте вина Хочулом! Моделот на Вучич што со години функционира таму. Дозволете и во моје име да се заблагодарам на председателот Вучич. Бар да беше сето ова што го видовте од лошек вина. Се плашам дека сепак во прашање се многу потешки хемиски супстанци. Ама за денес толку. Жал ми е за сите глупости кои мораше да ги слушнете за да знаете чисто каде плови овој брод. Од име на разговорот во студио. Вечерва со пратеникот Бојан Стојановски. Како и секојаш очекувајте темелен, искрен, добар, детален разговор за сите актуелни случувања во државата и во парламентот. Останете со нас, започнуваме веднаш. Вечерното шоу четврточно издание прво за оваа недела продолжува со разговорот во студио и тука имам еден секогаш драговиден гостин, бидејќи е човек кој што ги познава работите и човек кој што отворено дискутира за сите состојби, особено оние во кои што е тој вклучен во македонскиот парламент. Пратеникот Бојан Стојановски, добро вечер, добре дојде. Благодарам за поканата. Интересно ви е во парламентот деновиве. Има доста актуелни случувања, ќе позборуваме за нив. При крајот на емисијата ќе направиме еден краток пресек на 2025 година, нели имаме уште 2-13 дена до крајот на годината, па ме интересира и твоето мислење како ти ја виде годината. Но да започнеме од она што е меѓу најактуелните теми, тоа е фактот дека, вака ќе го срочам, Љупшо Коцевски повеќе не е републички јавен обвинител. Се започна со продолжување на постапката за негово разрешување. Тој одигра некој полуполитички потек, поднесувајќи оставка утрото пред да се
дискутира во парламентот, па како гледаш на овој развој на настаните? Па секогаш би сакал објективно да ги оценувам настаните кои што се случуваат и коректно е да се каже дека како никогаш претходно една влада му даде простор на јавниот обвинител и покрај тоа што беше избран од претходното мнозинство да се размавне и да покаже дека навистина тоа кое што ја го положува при самата заклетва и го преточува во работата, а тоа е да почне бескомпромисна борба со криминалот во нашата држава. Само да подсетам, кога дојде Заев, СДСМ и ДУИ во претходното мнозинство, они веднаш започна првото нешто што го направија да го разрешат тогашниот покоен сега обвинител Марко Зврлевски. И ние велиме добро, ајде да му дадеме шанса, ајде да дадеме шанса на процесов човекот нека почне да работи. Покрај тоа што сите институции кои што се задолжени за таквото работење во нашата држава, тука зборувам за МВР, тука зборувам за финансиската полиција, но и оние институции кои што согласно ревизијата имаат најдено неправилности во претходното работење, ги доставуваат до обвинителството, едноставно гледавме дека од таму нема реакција. Неколку пати и премиерот, а и високи владени функционери го замолуваа пред медиумите да почне човекот да си ја работи работата, бидејќи Богдан не може секој во народот да знае кој е тој кој што сторил криминал, а да не знае обвинителот кој што е надлежен за тоа и кој што, замислете, има цела хиерархиска поставеност под себе. Инструменти да истражува се што е апсолутно. Единствено што граѓаните може вака да го препознаат, ајде да на прашањето да одговориме со прашање по што ќе го помнат јавниот обвинител. Дали има некој голем предмет кој што е расчистен? Дали има некој голем криминал кој што исто така е расчистен? Дали се сеќавате дека секогаш кога имаше непобитни докази или требаше јавноста да реагира за некој да биде санкционирана, тој глумеше дека е изненаден или беше изненаден, не знам сега како да го дефинирам. Последно беше тоа случајот со Кочанските настани да ИРЛ извадија една сторија поврзана со некои докази материјални што ги имало обвинителството, просто ги извадија на ачик на јавност, па после тоа реагираше обвинителството. Па знаете како ај за тој случај е малку ситуацијата поинаква, да. Но еве конкретно да речем и за Артан Груби и за такви луѓе кои што имаат сторен криминал од висок профил или кои што биле во високи раководни места во претходната влада, видовме ние дека нема одговорност. И сега на крајот од денот, вие кога управувате некоја институција, вие не сте таму само за да бидете некој кој што ќе ја води, туку да превземете одговорност. Да, точно е дека власта во оваа држава е поделена, но вие како влада, како владеачка партија, имате одговорност пред граѓаните. И ако вие гледате дека после 16 месеци од вашето управување со државата, најголем проблем се уште е обвинителството и правосудството и рейтингот не се покачува 2%, а се што бараат ве напаѓаат преку медиуми и бараат пари, вие имате тоа должност да го расчистите. Така да ние ја продолживме постапката. Коцевски одлучи да даде оставка, да не дојде пред собранието да го образложи тоа кое што тој го мисли. Тоа си е негов став, јас нема да го коментирам. Сметам дека можеби доколку бил уверен во своите размислувања и дека е во право, требаше да дојде во парламентот. Да, ке имаше дебата, ако сметаше дека е во право, можеше да го искористи тоа да го аргументира, но што е тука е. На крај би кажал дека изгубивме многу месеци кои што требаше да ги добиеме во борбата против корупцијата, но се надевам дека сега тој кој што ќе го замени ќе биде попрофесионален во тој дел. Бевте во едно своевидно менгеме, ако може или да кажам, кога е во прашање правосудството и преземањето на потези таму, бидејќи од една страна сакавте да покажете дека нели самиот тоа каже, сакавте да покажете како нова власт дека нема да бидете исти како до сега, нели? Односно точно тоа што го спомна со Заев, со Зврлевски, нели, па Катица Јанева и така натаму. Од друга страна па народот кој што слушаше изминативе години малтене секојдневно или на 2-3 дена разни информации за скандали, афери, бараше реакција, нели, повторно па прстот ќе се впери кон власта. Да, факт е и премиерот и други високи функционери посочувале дека ете во клучни моменти некои од обвинителите имале стомачни проблеми и така натака, па не потпишувале наредби за истраги и така. Не беше, предпоставувам, лесно да се функционира во од една страна притисок од народот кој што бара правда, од друга страна притисок од можноста некој да каже еј, ова е истиот модус операнди како тој на Заев или ако сакате па како што би рекле од опозицијата како на времето претходното владење на ВМРО и така натака. Но сега се работите такви какви што се. Како го гледате па сега односот на опозицијата која што не учествуваше односно најави дека нема да гласа за
разрешување на Коцевски, а па претходно искажувале незадоволство од неговата работа, например за случајот во Кочани. Па видете, сепак фактот дека господинот беше избран од тоа мнозинство стои, а особено мене ми беше индикативно тоа што во последните недели оние кои што се политички гуруа на СДСМ, тука е еден Фрчковски и еден друг неуспешен дипломат, велеа дека тоа е последниот простор каде што слободоумното општество во Македонија може да дише. Замислете се обвинителството, дека не треба да се дозволи тој да падне и така натака и така натака. Но вие кога управувате со институции или кога водите држава, секогаш треба да сметате дека дневната политика не ве носи никаде, туку треба да гледате малку подалеку од тоа. И ние најголем дел од резултатот кој што го добивме во 2024 година беше од граѓани кои што им беше преку глава, бидејќи секојдневно гледаа очигледни криминали и едноставно сакаа тоа да престане, некој со тоа да расчисти. И ние велиме во ред, ете, ја добивме можноста да ја управуваме државата, ќе расчистуваме со криминалот. Од друга страна, не кевме да бидеме критикувани или да влеземе во некој сценарио дека ние го разрешуваме обвинителот заради тоа што сакаме нешто да прикриваме. Но гледам дека во овој момент многу истакнати дипломати и во државата и во извештајот на Европската комисија стои дека во Македонија отсуствува гонење на функционери кои што сториле висок криминал. И сега дури и тие кои што сметавме дека може на некаков начин заради недоволни информации да не критикуваат, сваќаат дека во оваа држава борбата со корупцијата и криминалот застанува заради тоа што во обвинителството, односно тој обвинител не постапува по очигледни докази, тоа сите го знаат. И сега, можеби ние претрпевме краткотрајна политичка штета од аспект на очекување на граѓаните да расчистиме со ова, но сакавме на крај да не дозволиме да се случи некоја правна празнина каде што ваквите кои што се огрешили пред законот ќе може да се амнестираат и ќе може да се спасат. Видовме дека впечатокот за господинот е тој, дека нема едноставно намера да постапува по случаите и немавме што друго освен да дојдеме до едно вакво ниво за да се надеваме дека тој кој што ќе биде избран на конкурс, обвинител кој што треба да исполнува услови, ќе може на некаков начин да ги санкционира или да ги гони сите, повторувам сите, дури и тие кои што доаѓаат од нашите редови, затоа што е доста веќе. Криминалец е криминалец. 35 години криминалот не познава партиска припадност, едно, друго, трето, не треба да ги повторуваме истите сценарија. Само тоа го баравме ние и само заради тоа баравме поддршка. Опозицијата како опозиција, вие кога ќе видите прво кој седи во собраниските клупи, веднаш ви е јасно. Јас се сеќавам, еве ексклузивно кај тебе во емисија ќе кажам, секој пратеник може во собранието да ти го каже. Веднаш што се смени власта, луѓето кои што беа таму избрани како пратеници, беа прилично исплашени од тоа што го следува. Не заради тоа што некој ќе се реваншира кон нив, туку затоа што нема граѓанин во државата кој што не знае барем по 5 очигледни криминали од 90% од пратеничката група на СДСМ. Не постои таков. Сите знаеме. Сега видовме и по медиумите отвара и во тоа време дури што се случувало. Но по некое време гледам дека кај луѓето се врати воздухот, почнаа да напаѓаат по телевизија, да објаснуваат тие како треба, да се чувствуваат премногу комотни и сигурни, а гледаме дека учествувале во скандали кои што донеле заради корупција до директни човечки жртви. Се чувствува заштитени? Апсолутно да. И ова го тврдам. Ете нека каже некој нека ме демантира, јас ќе му кажам директно со доказ. И сега кога видоа дека веќе тоа така им се дозволува од некоја институција која што е нивна, ние многу пати сме ги и повикувале сите што имаат индиции за некој работење на владата да ги поднесуваат до обвинителството, но се гледаше очигледната спрега и мораше на тоа да се стави крај и еве се надевам дека тоа веќе како случај нема да се повторува. Како понатаму сега ќе продолжиме? Од два аспекти. Прво, како ќе се бира новиот обвинител, дали по досегашниот начин, или имаше сега некои идеи дека може би треба да се бира со квалификувано мнозинство, но тоа подразбира уставни промени, а чим се зборува за отварање на устав, овдека, не знам, пола луѓе, овчи сипаници повторно, така, да. И со право би ваделе. Од друга страна, не е тајна и дека таа подземна правосудна држава, ако може така да ја наречеме, добро е вмрежена меѓу себе, односно интересџиите секогаш си го бркаат сопствениот интерес. Сега може да кажеме дека, пример, хидрата е обезглавена, ама има и други глави кои што функционираат низ системот. Не е работа на собранието, нели, да ги лови нив, туку, пример, треба да ги оценува Советот за јавни обвинители. Од друга страна, во Советот за јавни обвинители имаме луѓе кои што се дел од, например, обвинители од бившо СЕО, кои што имаат еден предмет, за кој што Коцевски со Хајрулахи неколку пати, поранешниот веќе за жал шеф на Висшето јавно обвинителство сме зборувале, луѓе кои што земале
во тотал сума од неколку милиони евра како бонуси кои што не требало да ги земаат и кои што би можеле да бидат предмети на кривичен прогон, тие се дел од тие структури кои што треба ги оценуваат другите обвинители. Има ли начин да се стави во калап правосудниот систем во оваа земја и кој тоа треба и може да го направи? Да бидем искрени и реални, тоа мочуриште кое што е инсталирано во судството и во обвинителството од страна на СДСМ и на ДОИ се уште е многу моќно. Со оставката на Коцевски ние успеавме да им одземеме еден пилар, еден столб на тоа организација која што е поставена во судството, но добро кажувате дека постојат уште инсталации и ние секогаш сме биле свесни дека тоа нема да иде толку лесно. Знаевме дека тоа е систем кој што е добро поставен, организиран токму за вакви премрежја и за вакви времења. Но исто така, ако мислат дека некого ќе надмудрат, мислам дека имаат погрешено во проценките. Ние пред неколку дена донесовме измени на законот за судски совет и веќе наредниот член на судскиот совет ќе биде избран по новиот закон со многу заострени критериуми и услови. Денеска мислам дека имаат седница, треба да изберат заменик јавен обвинител, нели, тоест некој веде кој што ќе продолжи до избор на нов. Рокот за избор на нов е 6 месеци, има пропишани услови, ние нема да чекаме 6 месеци во тој однос. Сметам дека ќе притиснеме дека на државата насушно е потребно нов јавен обвинител кој што согласно условите кои што се пропишани во законот ќе треба да биде квалификуван некој од тие внатре. Така да не треба пак советот за обвинители да даде. Така да, но собранието ќе го гласа. Така да очекувам со 67 пратени, така. Апсолутно да, но она кое што е важно, кога ќе дојде во собранието тој кој што е предлог, мислам дека ќе има многу прашања, дека ќе помине низ еден процес каде што ќе биде исфилтриран најважниот и најважниот елемент од тоа кој што ќе треба да го има јавниот обвинител, а тоа е честност, достоинство и да сака да расчисти со криминалот на сите нивоа, не само на едни, други или трети, нешто што не беше случај во претходниот период. И ние сметаме дека треба со такви постапки да покажеме разлика. Затоа што ако самите се заштитиме ние од такви девијантни појави кои што секаде ги има во општеството, на крајот веруваме дека со нашата работа ќе можеме да направиме добро за државата. Така да мислам дека по тие критериуми ќе биде биран новиот обвинител. А што е со изборот на нов член на судски совет? Малку, ако во две реченици сакаш, што значи тоа заострени критериуми? Тоа значи дека се редефинираат одредени правни норми кои што досега дозволуваа широко толкување како истакнат правник и никој не знае во држава што тоа значи истакнат правник. Сега малку се заоструваат тие одлуки. И Катица Јанева е истакнат правник, но истакнат по нешто друго. И сега знаете како ние 35 години збориме дека треба промени, ама никој нема храброст да ги заострува критериуми. Ете, ние тоа го направивме. И информирани сме од Министерството за правда, на вистина се работи на еден пакет на закони кои што ќе стигнат во собранието и кои што ќе го надминат квантумот време кој што ние го имаме како политичка партија добиена од граѓаните да владееме, да креираме систем кој што ќе остане за понатамошниот период од времето да не се бираат вакви лица во правосудните органи. Така да и овој закон за судски совет, и другите кои што ќе ги донесеме ќе имаат многу сериозно заострени услови и сето она кое што експертите го барале од нас за да може тие лица кои што ќе се квалификуваат да бидат избрани во тие да бидат избрани најдобрите. Впрочем, затоа и вчера го поднесовме со една група на колеги измените на кривичниот законник, нешто што во јавноста ќе се дискутира прилично многу сериозно. Да. И беше најавено тоа пред 7-8 месеци. Секако, сега заради избори и други околности. Не, заради да кажам одлуката на Уставниот суд, сакам тука да направиме на јасна дистинкција. До крајот на годината ние треба да донесеме едни измени на кривичниот законник, бидејќи тоа го бараше од нас Уставниот суд. Ако не ги донесеме, тоа значи дека сите криминалци може да ги напуштат затворите. Тоа со нас нема да се случи. Работиме паралелно на уште еден системски закон. Прости, ако не се донесе во рамките на рокот на Уставниот суд, просто паѓаат може многу дела да застарат или да се олеснат квалификативите и многу лица да ги напуштат затворите и покрај тоа што има ова е бајпас сега што ќе се прави. Да, ова е бајпас до крајот на годината кој што ќе се донесе можеби на почетокот на наредната, а веднаш потоа очекувам наредната година да поднесеме нов закон кој што ќе биде суштински, кој што ќе биде реформски и кој што ќе ги има опфатено многу повеќе детали кои што треба да бидат опфатени во еден модерен кривичен законник. Во тие кривични законици ние нема да правиме како 2023-та СДСМ што го правеше за амнестирање од одговорност, туку ние додаваме терет плюс на оние кои што и сега вршат функции. Ако градиме држава, да градиме држава од темел. Да не правиме адхок решенија кои што потоа ќе ги менуваме и ќе се правиме недоветни, а целиот народ ќе знае зошто се и како се. Така планираме ние да го реформираме судството и обвинителството. Да, точно е дека се посебни дека имаат автономија, ама исто така е точно дека немаме земена обврска. Така да собранието како орган тука е клучен и планираме со овие закони кои што ќе ги донесеме, голем дел нив си од реформската агенда, да успееме колку толку да ставиме ред во таа сфера. Тоа значи дека ќе треба да има систем на checks and balances и со новиот обвинител. Ете, ќе се бира во транспарентна
постапка Така е, треба да да. добие амин од Советот за јавни обвинители, на крај 60 на рака во собрание да бидат кренати Така е. на прашањето кој е за. Од друга страна, тоа ќе го смали вашиот терен за идни некакви изговори, нели? Така е. Едноставно, но просто народот ќе каже, ете, го смени обвинителот, сега обвинителот треба да почне да работи. И одговорноста Така. нема да е првенствено кај него, туку ќе кај пратениците Така, кои да. што го избрале. Тоа значи дека ќе мора и новиот обвинител да го имате под лупа, односно да ја следите неговата Така. работа. Друг треба да ја цени, по закон тоа е Совет за јавни обвинители. Во право си, но знаете како секогаш вие кога се надпреварувате во политиката, се надпреварувате да превземете одговорност на крајот од денот и граѓаните да ве ценат по тоа. Има утврдена процедура на Комисијата за политички систем и на пленарна седница еднаш годишно се усвојува извештај за работата од претходната година на јавниот обвинител. До сега ова ми е веќе 5-та година како пратеник во собранието. Претходно беше Јовевски, сега е Коцевски, кога ќе стигнаа извештаите на Комисијата за политички систем, таму стоеше колку вработени имаат, колку бироа, колку компјутери, што им фали, колку им фали, немаше ништо суштински за предмети кои што биле отворени, ме разбирате? И сега ние секогаш го критикувавме тоа, така да тој обвинител кој што сега ќе биде избран треба да знае дека ќе дојде во собранието, дека сите ние, особено јас како некој што би го гласал ако ми се допаѓа изборот или предлогот, сакам да прашам до каде се одредени случаи кои што ги тангираат граѓаните. Не можеме ние да се правиме како да не гледаме тоа што се случува пред нас, како ние до кога ќе ги подценуваме граѓаните. Ќе излегуваме на избори, од другава страна секој кој што ќе стигне ќе прави криминал и нема да биде санкциониран. Така да мене лично како пратеник од владеачкото мнозинство ќе ми биде важно тој да биде неселективен во пристапот. Бидејќи ако вие претендирате некој тим да биде најдобар, тогаш ќе треба сите да бидат на еден минимум кој што го бара капитенот на тој тим. Ако председателот на партијата или на владата се однесува на начин на кој што се однесува, никој подоле нема никаков изговор да не се однесува на таков начин. И ќе бидам прв кој што ако увидам некакво такво девијантно однесување би го пријавил и би барал обвинителот 2 пати побрзо да го санкционира него некој претходно, затоа што еднаш за секогаш треба да се стисне рестарт. Ако сме се договориле и на кога сме биле опозиција, и ако во нашата доктрина или во модусот на функционирањето на владата е да бидеме честити пред граѓаните и честни, тогаш нема простор за изговори никакви. Изговорите беа 35 години, видовме до каде не донесо. Океј, очекуваме избор на нов јавен обвинител и да првите негови постапки. Во собранието исто така деновиве имаше и измени на закони поврзани со функционирање на системот Безбеден град. Така. За подсетување на првиот пилот ден од Safe City, само во Скопје за 24 часа на 110.000 прекршоци беа регистрирани, при што системот не ги детектира сите прекршоци, на пример погрешно паркирани коли, туку зборуваме за возење побрзо од пропишаната брзина, поминување на црвено или жолто и не знам дали имаш уште некој возење на нерегистрирани и илјада нерегистрирани возила низ скопските улици. Да. Сега, какви измени усвоивте и дали сега е отворен патот да од 1 февруари 2026 година, како што најави министерот Тошковски, профункционира системот Safe City? Односно, профункционира целата вертикала, нели, детекција, казна, суд, постапка, достава до странка, наплата парична, одземање возачка и така натаму. Така, видете, точно е дека во првиот ден имаше толку многу прекршоци, тоа е прифатливо бидејќи граѓаните треба да се навикнат, затоа имаше и тест период, да. Потоа се преполовија и сметам дека подсвеста почнува да функционира. Човечки е дека треба да се навикнат луѓето на функционирање на нов систем и затоа ја поздравувам одлуката да има таков тест период. Од друга страна, јас би се фокусирал на друга статистика, таа е дека во првите 15 дена од тест период нема ниту една жртва на скопските улици. И сметам дека тоа е позитивно и дај Боже цела година. Тоа е на крај суштината на Safe City, тоа да бидеме искрени и реални. Бидејќи со 143 жртви годишно ние сме просечно меѓу најлошите, можеби најлоши во Европа. Тоа е така и затоа секогаш треба таквите реформски закони да не гледате низ политички опортунизам, туку што на крајот суштински ќе се подобри во системот. Ако опортунизам ќе го заборавевте, ова немаше воопшто Safe City да се споменува. 5 закони беа сега, заедно со кривичниот законник, тоа е пакет на 6 закони, во кој што целата онаа функционалност и детали кои што бараат да почиват врз законски измени се донесени. Така да апсолутно се отвара патот за да профункционира системот од 1 февруари. Таму има апсолутно измени кои што дозволува да профункционира на начин на кој што и го замислил министерот за внатрешни работи.
Имавме ние доста дебати за тие законски измени со луѓе од опозицијата, но и со другите пратеници. Имаше измени кои што беа додадени во тек на пишување на текстот. Така да сметам дека сето она кое што го гледавме низ улиците во Скопје, но и низ сите градови во државата, бидејќи овој систем кој ќе профункционира ќе биде воспоставен насекаде, бидејќи ќе треба да се прошири на други дејности. Веќе сум разговарал со некои од скопските градоначалници, тие сакајќи да го сопрат оној вандализам на оштетување на јавната и урбана опрема, сакаат да ги инсталираат и таму и да ги предадат на владение на Министерството за внатрешни работи, ќе може да профункционира. Исто така се санкционираат одредени дејанија кои што беа многу негативни низ сообраќајот во Македонија. Тоа е безобзирно возење, возење без возачка дозвола, колку прекршоци треба да сторите за да ви биде одземена возачката дозвола, над колку километри на час во урбано место ако возите или на некаков начин ќе се квалификува во безобзирно возење, па треба и да ви се одземе возилото, бидејќи сите тие квалификативи кои што ќе ги видите допринесоа да без исклучок, ако направите анализа на оние сообраќајки кои што имаат одземено живот на пешак, се сите содржани во едни такви квалификативи. Сакам тука да потсетам на еден немил настан кој што се случи пред неколку месеци на булеварот Партизански одреди. Ние веднаш потоа имавме јавна расправа во собранието. Сите тие забелешки кои што ги кажа и невладините организации и пратениците беа содржани и се внесени во овие законски измени кои што се изгласа и веќе ќе стапат на сила. Кој е размислувањето на пратениците во однос на обемот на работа кој што ќе се случи кај судовите, бидејќи и сега за редовен прекршок, не знам, ако полицаец ве застани и ве казни по некој основ, треба да поминат година, година и пол, две, дури се дојде до суд. Сега еден дел од процедурата оди побрзо, детекција и така натака, но понатаму, што ако судиите за прекршоци се преоптоварат едноставно, односно има, ако дневно има вонредни, 1000, нека се не мора да се 20, 30, 50 или 100.000, 1000 случаи дневно. Може ли да дојде до гушење на системот и кои начини постојат? Еве, сигурно и примери се земани од други земји како функционираат вакви системи таму, за да не се случи да е попуста таа санкција, од друга страна и секој граѓанин да има право на фер постапка. Бидејќи нели постојат и исклучоци, нели може ти ја кажеш да, брзав, бидејќи бев на болница, имав хитен случај, еве доказ од лекар и така. Тоа Сейф-Сити не го гледа, така, тој само гледа брзо возење. Од тоа кое што го разговаравме со министерот и со вработените во министерството, бидејќи ова беше еден процес на диалог кој што се случуваше помеѓу пратениците и Министерството за внатрешни работи, ќе има отворена, така да наречам, точка која што граѓаните ќе можат доколку сметаат дека се во право да ја обжалат одлуката од Сейф-Ситито во Министерството за внатрешни работи и најавија дека ќе има толеранција доколку тој кој што бил санкциониран за одреден прекршок кој што го сторил, да ќе има и разумен период на рок на некоја си така можеби да кажеме еластичност во казните, но и доколку докаже дека одел на лекар и така натака нема да биде санкциониран зашто е човечки. Од друга страна не сметам дека ќе ги оптовари судиите за прекршоци, бидејќи вие имате очигледен доказ со овие законски измени кој што е даден на располагање на судиите да може да таа снимка, таа слика која што е направена со движењето на возилата, со време на траењето, би донело до тоа да понатамошното докажување во судската постапка би било безпредметно и на тој начин ќе бидат тие процеси и тие рочишта многу побрзи, бидејќи вие не можете да го изважите системот затоа што е и така поставен. Така да размислувано на сите можни опции, затоа и овие законски измени се донесоа, така да очекувам ово да биде еден од системите кој што треба да ја внесе Македонија во една ера на дигитализација. И веќе кога ќе се увиди дека овој систем функционира, се изоставува човечкиот фактор кој што кога имате вие односи помеѓу луѓето или човечкиот фактор секогаш има некоја фаза на притисок или можност за влијание. Кога ќе се ослободи тој кој што треба да му се влијае од притисокот дека некој би му се јавил, а кога тој кој што е на крајот санкциониран сваќа дека не може системот да го изигра, сметам дека таквиот начин на дигитализација ќе се преслика во целата државна управа и за многу брзо време ние можеме да имаме и да реорганизирана и многу поефикасна државна управа од ова кој што го имаме сега. Зборуваме за промена на менталитет во суштина. Апсолутно, ете тука јас би сакал да кажам дека паралелно како што ќе функционира Сейф-Ситито, ќе профункционира и е-фактурата и други некои информацијски системи кои што го гледам дека министерот за дигитална трансформација е прилично амбициозен. Кажа дека барем таква информација прочитав вчера во медиумите и што сум разговарал со него, за неколку стотини проценти е зголемена комуникацијската дигитална комуникација помеѓу институциите, така да тоа ќе биде еден влез на Република Македонија во една нова епока
која што ќе треба да значи дека дигитализацијата на системот прилично ќе го подобри квалитетот на животот на граѓаните. Чудно или не, во дебатата за безбеден град, Safe City и начин на функционирање, се отвори едно прашање поврзано со приватноста на граѓаните, односно докаде одиме со подобрување на безбедноста, од друга страна дали постои некаков ризик за прекумерен надзор во суштина. Се дебатираше ли нешто за тоа во собранието или не знам твој личен став во однос на овие прашања? Па видете, овој систем функционира во поразвиените демократии со неколку можеби десетици години и апсолутно и точно се знае на каков начин може да биде злоупотребена нечија приватност. И дали таа би била на некаков начин злоупотребена или не. Така да тие стравови се апсолутно безпредметни. Во овие законски измени, сите тие дилеми кои што излегоа во јавноста, од аспект на користење на телефон, имейл адреса или снимките, така натаму, веќе се анулирани, се е во согласност со Уставот, се е во согласност со она кое што треба да значи подобрена безбедност на граѓаните. Така да, не сметам дека на ваквиот начин би се нарушила нечија приватност и дека би можело нешто да се злоупотреби. Бидејќи вие ако видите дека сега и оние служби за безбедност кои што имаат можност и да се занимаваат од аспект на безбедносен ризик и со следење и со прислушкување на разговори или пресретнување на комуникации, исто така постојат, но тоа има една правна процедура како тоа треба да се направи или како да се дојде до тоа, така да исклучиво и овој систем е во таа насока, така да не треба граѓаните да се грижат за ништо. Кога ќе се врати довербата во институциите, веројатно и тие грижи ќе опаѓаат, само кажам, нели? Имено апропо прислушувањето и така натака, бидејќи да прашате 100 луѓе дали сметате дека некој прислушува, онака чисто ради амбиентот на живење измијативе 30 години или некој што го памти претходното време, малце на построга регулација на државата, на односите во општеството, ќе кажем, сигурно. Така. Знаете како, се согласувам со вас, но често најголем проблем сега да ги прашате граѓаните и секогаш кога разговараме ние со нив, велат дека има отсуство од дисциплина, отсуство од организираност и на крај тоа ни го велат систем. Бојан, ама тоа е парадоксот. Така. Ти може еден човек да ти пристапи тебе, да окритикува системот и после да те замоли, може ли ми завршиш работа нешто во ѓорче, во катастар, преку ред да влезам, така, нели? Да. А бара почитување на системот. И сите кој е невин, нека го фрли првиот камен. Сите користиме такви бајпаси, канали разни. Нели, јавна тајна е, ако сакаш на лекар да не чекаш мој термин 3 месеци за некаква едноставна работа, ако немаш кому да се јавиш, ти ќе чекаш. Да. Но секој наоѓа начин некому да се јави, можеби јас можам на еден човек, тој на докторот, али некој друг може мене, па да го пројдеме истиот канал. И поради таквиот начин на функционирање, мој термин ти дава термин за 3 месеци. Тоа е парадокс и навика, но треба да знаеме дека ајде да го симплифицираме преку еден многу едноставен пример. Нека се обидат граѓаните сега да извадат државјанство или извод да видат колку тоа може брзо да го направат за неколку минути, за неколку клика. Практично кога ќе се воведе тој систем, нормално е тоа и во економијата се вика организацијска поставеност, секогаш луѓето на промени имаат шок. Секако тоа го знаеме дека промени. Човекот е дизајниран да не сака промени. Како е навикнат во системот, тоа е некоја сигурна зона и така функционира, но по имплементирање на сите овие работи граѓаните ќе разберат дека практично немало потреба да се задолжуваат за услуги или да поминуваат низ тие фрустрации кога вие сега да се регистрирате на националниот портал нели за услуги, за 2 до 3 минути можете да извадите државјанство, било каков документ, да не се фрустрирате со чекање редови, да не ви се бидат потребни конекции и врски. И доколку успееме тој систем, јас прилично го следам, интересен ми е и министерот за здравство, бидејќи во суштина многу добро ја познава таа дигитализација и најавува некоја модернизација на мој термин. Сметам дека кога и таа дигитализација ќе навлезе на некаков начин во организацијските делови на здравството, ќе ги снема и тие работи кои што вие ги кажувате. Така да исклучиво видовме до сега дека таков меѓучовечки однос кај нас доаѓа до некој систем кој што не е одржив на долг рок, но мораме да ги следиме модерните трендови, особено кога се појавува и вештачка интелигенција. Сега замислете во моето и во вашето време, било незамисливо тоа во училиштето, но сега апсолутно сметам дека ние треба да ги отвараме вратите кон тоа, бидејќи нациите кои што не вложуваат во сопствено технолошко и техничко надоградување, едноставно се осудени на пропаст. Има земји кои предничат и веќе во курикулумот на основно образование има предмети поврзани со изучување на вештачката интелигенција. Гледате колку се напред. Има амбиција, утре ќе ми е гостник
поменка министерката Весна Јаневска, со неја ќе имам прилика да поразговарам на оваа тема, меѓутоа се што е подобрување на животот на олеснување на животот на граѓаните, при што да повториме, луѓето се генерално не сакаат промени, се плашат од промени, но ова се случува и сега работата е дали ќе ја прегрнеш промената сега или ќе ја прегрнеш промената за 10 години кога другите ќе те претркаат. И треба храброст да се прават тие промени во општеството и секогаш кога ќе ги видиме овие години наназад, ВМРО-ДПМН е била таа партија која што ги правела не оние како што велат од СДСМ само тешки одлуки, туку оние потребни одлуки за да системот профункционира. Дали сакате воведување на ДДВ-то, дали сакате и оние стипендии за студенти да студираат надвор, или еве ова со е-фактурата, со SafeCity. Па дури ќе те така се гради држава. Ќе те предизвикам тука, дури екстерното тестирање, што се да се го укина веднаш откако Па сакаше потоа да го врати назад. Па добра, ама го укина како популистичка мерка, бидејќи нели сакаше да ги придобие студентите на своја страна и тоа е малце опортуно и непримерно на крај на денот. Кога за да им го олесни животот, викаш ќе го укинеме екстерното, гласајте за нас, го укинуваш и што си направил со тоа? Написа тестирање сме пак на дното. Сакам со тебе една тема оде многу кратко да ја отвориме, бидејќи си одличен соговорник за тоа. Кога зборувате за систем, секогаш треба да бидете внимателни дека има луѓе во оваа држава и секаде во светот кои што живеат од тоа да кажуваат секогаш што треба да се направи во системот, но никогаш немаат храброст тоа да го направат. Така е. И ако направите некое си кредибилно разгледување на нивните одлуки кои што биле донесени во минатото, ќе видите дека тие кои што кажуваат дека системот треба да се направи, а се против SafeCity, фактури и сите овие работи, екстерно тестирање, доаѓаат кога треба да одлучат кого да бираат, го бираат Заев, бираат такви ликови. Така да студентите, професорите и сите оние кои што се општественици, кога некој ќе им кажува дека систем треба да се направи, нека го прашаат како. И ако константно има против секое решение, треба да видат кој му е кредибилитетот за тоа. Кога човек некогаш станал, протестирал за нешто што било вакво или нешто сега што го критикува, дигитализација на некои си услови кои што треба да направат нормализација на држава, треба да видите и алтернатива, но и каков му е кредибилитетот кога ги нуди сите овие работи. Ако бил шарена револуција 2015-16, го донел Заев на власт, а 7 години го немало никаде и сега одеднаш се јавува со идеи за системот, легитимно е, демократски е, но кој е кредибилитетот за тоа? И од друга страна, нели се отвора секогаш прашањето. Тоа е просто не е ни прашање, модус операнди е тој на денешната опозиција, да и тоа ќе се случува. Знаеме, јас и ти знаат и граѓаните дека еве почна да ловат евенти во кои што ќе ги групираат, ќе ги зонираат тие граѓански невладини организации, малце се тие под удар сега по укинувањето на фондовите на USAID, но има фондови Европската унија, ќе се реорганизираат. А имено споменатиот Фрчковски исто така, тој за себе се смета за дел од граѓанскиот сектор и дека тие подобро дишеле кога СДС било на власт, тоа ќе се случува, да нема сомнеш, ќе користат повторно трагедии, ќе се има и некрофилија и така натака, но ете животот е цикличен. Но кога знаеш што ќе се случува, тогаш општеството нели зрее и созрева, така. Не shame on you if you fool me twice во суштина. И тоа и се покажа од 2016 кога на бранот на што би рекол Заев Шуто и Рогато, нели, успеа да направат математичка гимнастика со помош на ДУИ и дојде на власт, но гласовите само им се редуцира 2019-та, 2020-та, 21-та веќе покол, 24-та пепел, 25-та полошо. Па таму има еден лик. Значи и тие што ги поддржувале не сватиле дека не треба слепо да се поддржува никога. Па таму има еден лик кој што е прилично симптоматичен во функционирањето, кој што замислете бара правда и промена на системот, а од истиот тој систем, тој бил осуден условно 3 месеци за палење на канцеларија на председател и тогаш не барал промена на системот. Така да луѓе со такви вредности кои што секогаш добиваат напад на правичност, на честност, на промена на системот само кога ВМРО-ДПМН е на власт. Тоа е клучниот аргумент. Тоа е. Тој може да каже за канцеларијата сгреши, фала многу, препознаа дека нема бев млад и зелен или не знам каков. Ама да, окей, другиве 7 години што се случуваше? Ништо. Се промени власта и одеднаш се разговара. Така да веќе видено, ќе го гледаме пак, ама општеството е многу позрело и
подобро треба да биде припремено на реакција. Сега многу важно прашање на оваа тема, дали Safe City ќе ги гони тие стотици илјади мигранти кои што тајно сте ги договориле да дојдат од Британија тука да работат, да ни го јадат лебот, да палат, силуваат, убиваат и бидејќи сакате да ја уништите државата. Според зборовите на Венко Филипче, парафразиран. Знаете, таа тема сметам дека по моје некое мислење и се даде многу внимание во јавноста и покрај тоа што беше демантирана од сите можни институции во државата и надвор. И сметам дека треба да, кога зборуваме за таа тема, да отидеме директно до изворот на темата. Они се повикуваат на британските медиуми, но вие сега на вашиот лаптоп да го отворите... Тој еден медиум пишал два збора што се исти од пред април, препакувани само. Но има тука една многу клучна разлика. Сега вие на вашиот лаптоп да го отворите медиумот и да го најдете прилогот, ќе видите дека прилогот е реобјавен и дека во првите неколку реченици се повикува на таквиот објавен прилог од март 2025 година и го има хиперлинк. Ова не го знаев, ама го увидов, бидејќи буквално можете да го видите тоа. Имавме ние и колеги во парламентот кои што ова го објаснуваа и излегоа и со подцртано ете така баш кај хиперлинкот, но ЕТС да само одлучи од ова да прави тема и знаете како, ако до локалните избори Венко Филипче се обидуваше да направи некаква слика за себе дека е конструктивен поинаков, од тој момент натака, што би рекол Заев all in, сметам дека многу поприлично веќе тој заевизам станува и подиректно и појасно видлив во СДСМ, веќе и по оние кои што ги избраа за раководството, и дека човекот почнува да се однесува исто како што се однесуваше Зоран Заев. Бескрупулозно лажење, тема која што нема никаква врска со реалноста, погледнете го начинот на кој што комуницира со јавноста, видите ги соопштенијата, пресконференциите. И сега, ако вие имате во една тема која што ја демантирал председателот на владата, председателот на државата, министерот за внатрешни работи, министерот за надворешни работи, имате соопштение од британската амбасада, имате март 2025 година демант со отфрлање и индигнација од страна на британскиот амбасадор, вие повторно правите и креирате тема. Тоа е така бидејќи ако не се зборува за тоа, треба да се зборува за тоа какви ликови ставил во раководството, зошто ги загуби изборите поубедливо од било кога, да не се збори дека во еден ден доби оставки од претседателите на општинските организации, од Кавадарци, од Битола, од Крива Паланка и така натаму. Да ти поставам, може ли една логичка задача, предизвик? Да го поврзам со претходното прашање, односно со крајот на претходниот одговор. Како ќе изгледаше денешниот ден, 18 декември 2025 година, низ призмата на невладините слободни граѓански активисти, ако ВМРО ДПМН секој ден излегуваше на пресконференција и викаше не сакаме мигранти, не сакаме да бидеме депонија за мигранти, не смее да има мигранти никакви, ни легални, ни нелегални и така натака и така натака. Еве нека ги видат сите тие ликови кои што даваат изјави за мигрантите, нека ги прогуглаат граѓаните, ќе видат дека пред 6 години истите тие имаат диаметрално спротивни ставови. И лидерот на опозицијата тогаш и има гласано на седница на влада за изградба на прифатни кампови, кои што недалеко тука требало да се крадат, за кои што има изгласано и урбанистички план. Ама тоа било не поврат по шија, било тоа објаснуваше Филипче. Знаете како, видете, тој договор за стратешко партнерство со Обединетото кралство е една од најважните документи кои што се имаат случајно од независноста на оваа држава и еден од пиларите на нашето постоење. Јас токму затоа мислам дека СДС сака да го сруши, ова е мој личен став, сака да го сруши по некој начин, иако е подпишан тој договор, да предизвика повлекување на Британија од договорот и од кредитот, за да немате полуги на... Тоа е моје мислење, дека тоа е нивната крајна цел. Се сложувам со вас, но треба да знаете... Тоа што во Србија им го скина проектот на Трамп. Така, но треба да знаете една многу важна работа. Договорот за стратешко партнерство е усвоен од парламентот и има закон, повторувам, закон изгласан од пратеници, каде што во прилог е и тој договор, каде што обврските кои што се превземени стојат таму. И не треба повеќе да се зборува во јавноста за ова, бидејќи е усвоен закон во парламентот. СДС тогаш зборуваше дека ќе поддржи законот. Како беше на ден на гласање? Не го поддржа. Во тој закон исклучиво стојат обврските кои што ги има Македонија со Обединетото кралство. И еве јас би сакал едно друго прашање да поставам. Ако е така како што велат тие, дека ние сме седнувале, дека сме се договарале, дали има еден функционер или една институција од Британија која што излегува и потврдила дека разговарале со Македонија за тоа?
Ја сум загрижен за друга работа, не сум загрижен за СДСМ. Тие толку можат, тие толку знаат, така функционираат. Ова ниво на ксенофобија, дигање во Не е општество за од страна на ксенофобијата, СДС, мене ми Богдан. е вам памет. Таа тема е несериозна и едноставно ќе исчезне во јавноста, бидејќи вчера и покрај тоа што 2 недели малтретираа, не дојдоа во собранието за да гласаат за резолуцијата или покрај тоа што согласно она кое што можат да го направат во собранието, може да дојдат на комисија и да поднесат амандмани ако сметат дека нашата резолуција не треба да биде таква како што е напишана. Збореа дека ќе поднесат резолуција, до денеска не е поднесена Не, резолуција. така, не е до поднесена. собрание не е доставена. Не е доставена таа резолуција. Значи нели имаше црвени линии, не ги поднесоа. Еве сега резолуција за мигранти не го поднесоа. Само лажат и нивната резолуција е ставена кај нив на Facebook. Ние поднесовме резолуција која што е неколку пати поостра од нивната, каде што укажува дека нема ни да има, и дека ќе ги поништиме сите одлуки и акти кои што тие ги донеле, каде што отвараат врата на мигранти. Таа тема е отсутна. Мене друго ме загрижува. Замислете сега, вие како држава, која што единствена од европскиот континент сте успеале да имате вакви услови, каде што единствена од источноевропскиот Обединетото дел кралство, да. од Европа, сте се обидели и сте успеале да добиете ваква помош од Обединетото кралство, зошто ние во државава имаме политичка опција која што го напаѓа тоа? Зашто ги навредуваат луѓето? Јас сум загрижен зошто во Британија може да се стекне впечаток дека ние во државата и не сме 100% расположени за такво стратешко партнерство. Зошто го правиме тоа? Да беше обратно. Да беше обратно, ќе беше ВМРО обвинувано дека ова е од проруски побуди, дека происточната или антизападната, како вика, антизападниот Мицковски сака да го сруши договорот со Британија и дека како што зборува на 2015-16 помниш, фашистичкиот режим сака да ги уништи животите на кутрите мигранти. Така ќе изгледаше реалноста денес. Тоа граѓаните го знаат. Ние да се фокусираме на она кое што е многу важно, а тоа е дека на ваков начин не помагаат во градењето на односи со една од најсилните држави во светот. И не само тоа, ова е забелешка и од мислам и од некои ликови од бугарската политика, можеби од некој од левиот круг во Македонија, дека со договорот со Британија ние обезбедивме како држава breathing space, во суштина да не бидеме презависни од тие европски фондови кон кои што нели земите кандидатки кога ќе почнат actually преговори, а не како што СДС ги почнаа со капитулација и со непочнување, но имаат пристап до тие европски фондови. Сега ние имаме можност за развојни ставки, за градење инфраструктура, за стратешко вложување во образование, во здравство, без да молиме за тоа а овие речат хајде смени устав, зашо овој се потпиша на... Зашто некој друг тогаш од Балканот, од тие помокни држави членки на Европската унија не обезбеди ваков договор со Обединетото кралство? Знаете како? Во политиката прашањето на перцепцијата е многу клучно. И вие треба да знаете дека кога сакате да успеете нешто, тоа што го зборувате треба да го имате со план и да немате намера или некаква опција од старт да изважите некого. Тоа така не поминува. Многу го поценуваат овој народ. Еве ќе ви кажам 3 примери. Ние многу сериозно се подпираме на факторот време и сме сигурни затоа добиваме поддршка од граѓаните. Велеа ВМРО ДПМН бега од анкетна комисија за трагедијата што се случи. Ние ја поднесовме. Се подпишавме, ја поднесовме. Еве, ќе има анкетна расправа и за Кочани и за другите трагедии. Нема да присуствуваат кога ќе дојдат родителите. Сите бевме таму. Дојде. Од председател на влада, ние не бегаме од председател на држава. одговорност. Еве, за мигрантите ќе се населени. Ние поднесовме резолуција за мигрантите. Тие теми кои што создаваат само дневно политичка тема не водат никаде. Сега кога ќе дојде месец март, април, јуни, јули, август, ќе нема мигранти, што правиме тогаш? Затоа ќе СДС ќе тврди дека нема бидејќи тие ја кренале темата, знаеш. Венко Филипче. Ама тоа нема да го купи никој, окей. Најдобар начин да го елиминираат Христијан Мицковски од политиката без избори е тој. Ете, нека ги земе Фрчковски, Черновски и оние кои што му се сега во раководството, нека бараат мигранти низ државата, нека најдат еден и потоа ќе поднесе Не си размислил дека се спремни да аплицираат за азил во Британија само за да бидат вратени тука? Јас сум размислил на една друга работа, што велиш и тоа е во игра со нив, никој човек не треба да биде изненаден. Разликата во како ние ги перцепираме нештата. Тие склучуваат договор за добрососедство и преспански договор. Ние се трудиме да склучуваме стратешки партнерства со најсилните држави во светот и ете, мислам дека во 2026 година без кауција, како што 2026 година ќе биде година на такви дипломатски успеси на државата. Од тоа што го знам, имам некои информации, не би говорил во таа насока повеќе, но она кое што исто така многу важно, еве во текот на вчерашниот ден во собранието ратификувавме исто така еден договор со Бугарија. Ние го ратификувавме тој.
за изградба на тунелот на коридорот 8. Замислете, сега СДСМ склучува таков договор, ние вчера ратификувавме друг договор во собранието, подпишан од министрите за транспорт на Република Македонија и на Република Бугарија, каде што конечно по 35 години од тој коридор 8 се отвара патот и се инволвираат сите детали кои што треба да се случат, кој ќе ја плати, кој ќе ја проектира, кој до каде ќе ја изгради пругата со Бугарија. И тие не дојдоа вчера да го проблематизираат тоа. Што е реално добро соседство. И што му честитам на министерот за транспорт за тој успех, зашто да. е огромен успех. Договор ратификуван во собранието. Договорот нивни видовме до каде не донесе, довето договорот нас во таа една практична смисла до каде не донесе. Тунел, изградба на пруга, пругата со Бугарија е реалност, превземени обврски, ќе почне да се гради. Тоа е разликата во тоа што ние го перцепираме. Тие склучуваат вакви договори со рачето на гради, со стимнување на машна, со бакнување на пенкало, а ние вакви договори склучуваме со Велика Британија за изградба на брза пруга, за болници, за факултети, за студентски домови и за пруги. Тоа е разликата помеѓу нас. Како може да ве обвинат дека сте дел од, и тоа ми е смешно, српскиот свет, и на пресконференции да се чини дека Венко Филипче е опозиција во Србија, не во Македонија, пола прес да зборува за Александар Вучич, за студентите во Србија, за несреќата во Нови Сад, за полициската бруталност врз студентите во Србија и така натака, а од друга страна вие фактички градите поблиски подобри односи со Бугарија. Малце е парадоксално, нели? Исто така сум разговарал со колегите кои што подобро ја познаваат дипломатијата. Исто така како што сум загрижен за тоа што се обидуваат да ги нарушат односите со Обединетото кралство. Мене ми е шокантно тоа што еден Филипче си дозволува да споменува имиња на премиери на многу сериозни држави членки на Европската унија, на премиерот Фицо на Словачка, на премиерот Орбан на Унгарија. Исто така не знам зашто не поистоветува со Србија и српскиот свет, кога тој кој што они го споменуваат како креатор на српскиот свет е нивна сестринска партија во Србија, или еден советник на Заев кој што едно време беше и директор, мислам дека во МЕПСО, кој што исто така е прилично вклучен во тие структури. Од друга страна, кога овие наши домаќини имаа власт, немавме жито, тој лошиот Вучич им даде жито. Кога ќора вакцина не може да обезбеди, зашто во Хонг Конг калашвериши се дешавале, ова им носеше вакцини, овие го хвалоспева и сега одеднаш стана лошиот бабарогата во Македонија. Имам теза зашто е тоа, така сакам да ја чуем твојата. Па ја не сум го сретнал премиерот Мицкоски како седи пее песни на турбофолк изведувачи со председателот Вучич. Не сум го сретнал тоа, но ете некаков начин има таму некое движење околу СДСМ, конкретно во овие невладинови организации кои што некако прават реминисценција со случувањата во Србија, па поттикнуваат одржување на некакви протести. Тоа го видовме и по трагедијата во Кочани, кога оние студенти на левица преку видео снимка која што излезе во јавноста и бараа совети како оваа трагедија да ја искористат за политички поени, така да веројатно сака да направи некоја неумешна реминисценција, но тоа си е негов избор. Не сметам дека има вака некоја поддршка кај граѓаните, нека продолжи да го прави тоа што. Нели малце парадоксално оние што буквално владеа по инструкција од надвор, односно да повторно го цитирам великанот од Муртино, кој што кажа дека кога се размислувало за набавка на вакцини од Кина, тој прво побарал одобрение од НАТО. Дали да набавиме вакцини на Синофарм и како се вика тие другите од Кина. Односно оние кои што буквално функционира по диригирање од надвор, сега вас ве обвинуваат дека вие функционирате под дирекција на тој српски свет, кој што го имало во европскиот извештај, по заслуга на бугарските европратеници, кои што за нас зборуваат најогавни работи. Така. И малце и уште една работа, го проектираат Вучич како бабарога. Овде викаат, видете, Мицковски ќе стане Вучич, затоа што немаат бабарога во Македонија. Па мислам дека на таков начин тие се обидуваат да ги приближат до себе оние сателити кои што орбитрираат природно околу СДСМ, како што кажав, невладиниот сектор и некои такви општественици, плашејќи ги дека доколку сега не им се приклучат може да дојде до тоа сценарио. На што да очекуваме од партија од која што вчера во пред парламентот генералниот секретар на партијата, замислете, држи пресконференција и вели ВМРО ДПМ не усвои предавничка резолуција, која што вие ако ја отворите имате едно барем за 3 степена подиректни и појасни пораки од таа што е нивната. Вели избега Мицкоски во Брисел. Избега во Брисел, да. А премиерот отиде на настан, односно на Западен Балкан. Западен Балкан, кој што со месеци е закажан и замислете, таму видовме фотографии каде Мицкоски е во друштво со
Кос, со Кошта, со премиерот на Чешка, со премиерот на Унгарија, со премиерот на Хрватска и што ние да очекуваме од тие луѓе. Мислам, кој ги сваќа сериозно, па некој да коментира сериозно за таков начин. Но А дека како сте што предавници, вие со нели измислуваат мигранти, викате ВМРО е Не, предавник. затоа реков. А партијата која што смени име, потпиша заедничка историја со Комплетно Бугарија. се гледа тоа. Ја дури се сомневам дека покрај синот на еден поранешен дипломат Мислам, кој што навистина нејасно е во цело собственик општество. на една агенција која што прави анкети за СДСМ и кој што редовно ги промашува, бидејќи директно инволвиран во тоа. Мислам дека по вордингот дека директно и ЗАЕФ е вклучен во пишување на соопштенијата, бидејќи ја немам друго објаснување освен тоа. Тие луѓе така се однесуваат и на некаков начин па е добро, ете ќе има соочување изборно, па ќе видиме докаде ќе ги донесе тоа. Само што не сме среќни ние за тоа, загрижени сме. Сметаме дека треба квалитетна опозиција. Не сте загрижени од новата сила на СДСМ, ајде се избра нови органи, ви кажам, нови лица, малце комплицирано е да се каже такво нешто. Како гледаш на освен оној впечаток дека дури на ЗАЕФ тој сега во мали наводници, не сакам да е навредливо, но уличарски сленг и жаргон што знаам некогаш да го употреби, а сега Филипче како да сака да го преземе, не му личи, бидејќи бекграундот е различен на обајцата. И ако едниот имал некаква улична харизма, другиот кога е во прашање револуција има харизма на фрижидер. И сега со новата сила најави дека не само нови избори да има, туку обавезно ќе победи на тие избори. Дали сте загрижени од младиот нов, тоест од новиот тим на СДСМ кој што бил комбинација на млади сили и искусни борци? Па таму не видов ништо ново, искрен да видам. Еве Јована Тренчевска е ново лице. Па вака, ако видите вие составот на луѓето кои што се во таа организација, прво едниот подпредседател, тој другиот доктор кој што беше кандидат за градоначалник на аеродром, го видовме летото на јахта заедно со ЗАЕФ и со Филипче. Случајно. Пред некој ден бев ја шокиран на националниот сервис во едно интервју кога Филипче го бранеше Зоран ЗАЕФ дека ја донел демократијата во државата. Понатаму, ако видите дека Јованка Тренчевска некако целиот живот својата кариера и се поистоветува со таа на ЗАЕФ, Исто случајно. и прилично господјата од Струмица беше на високи позиции која беше ЗАЕФ, јасно е тоа како и ги реди коцките. Ако го видите вие составот на Филипче што го предложи, таму имате двајца кои што имаат сериозни кривични обременувања за соупотреба на службената должност. Имате луѓе кои што се познати во јавноста и јавноста ги увиде како користат некои одредени супстанции кои што се недозволени. Имате луѓе кои што Орнел. апсолутно да. Имате луѓе кои што имаат сериозни проблеми со своето однесување во средините од каде што доаѓаат. На некаков начин по ништо не можам да видам ниту нова сила, ниту па дека е нова енергија или на некаков начин ќе смени нешто во Се зачуди ли тоа што таму го немаше еден Горан Герасимовски, на пример, кој што е еден од ретките што успеа да победат на овие избори? Па ете ќе кажам повторно за твојата емисија некој детал кој што помина во јавноста незабележан. Тоа што СДСМ отсуствуваше од седницата, сметам дека беше и порака од партеничката група кон лидерот Филипче. Таму гледам многу луѓе кои што не се поистоветуваат со ова владење на СДСМ. Да, точно ете Герасимовски победи, не е дел од тоа раководство. Градоначалникот на Крива Паланка исто така не е дел од тоа раководство и некои други градоначалници, колку и да се малку што сепак издвојуваа победи. Имате таму луѓе кои што за еден ден имате оставки вие од претседателот на општинската организација на Битола, на Крива Паланка, на Кавадарци, во Ѓорче Петров, таму од тоа што го имам информации дека голем дел од членството се припрема да бојкотира заради кадарот кој што е дел се од извршниот одбор. И ние имаме еден проблем кој што нас не се случува, тоа да Филипче е толку неспособен да голем дел од членството на СДСМ перцепира дека Филипче соработува со ВМРО-ДПМН, што е невистина. Замислете до кој ниво треба да бидете неспособен во водење на политика. Но сметам дека СДСМ во овој момент сега се претвори во последното упориште за спас на неколкумина ете кариери од обидот да се направи некаква амнестија од одговарање на кривични дела, меѓу кои што се ЗАЕФ и Филипче, навистина е тажно тоа што се случува таму. Но што би рекол Аце Русевски, нема што јас да му ја мислам, он нека му ја мисли. Се согласувам. Иако да, реално политичките процеси на крај на денот, па дури не е неточно на теза на премиерот дека се шири страв во општеството. Например, еве, како ќе делуваме деструктивно, ќе плашиме луѓе со мигранти, не знам, утре може да плашат со марсовци, со малите жолти мрави, скакулци и така натака. Не е неважно
генерално што се случува, бидејќи така оставаат па простор и на порадикални идеологии, само декларативно, нема радикали во левица, но декларативно на Facebook се големи радикали. Што е многу опасно за општеството. Абе, види, процеси се, Бојан. Се согласувам. Како што во Европа неолиберализмот и претерувањето во тоа отвори простор за десен хардкор радикализам, односно како е АФД. Така. Близу до врвот во Германија, тоа се процеси во општеството и сега сите ќе се носиме, ќе функционираме во оно што ќе го донесе денот, но само нотирам. Тоа си е нивна работа и народот им ги испорачува пораките. Јас сум загрижен и не сум среќен за тоа што им се случува ниту на СДСМ, ниту на тие други политички партии во опозицијата, бидејќи секогаш сум сметал дека квалитетната опозиција значи и поквалитетна власт. И практично перформансите кои што ние би ги прушили кон граѓаните би биле повисоки доколку имаме квалитетна конструктивна опозиција. Но да знаеш дека ти дише во врат, едноставно знаете 120-200% од себе ќе даваш. Со доаѓањето на Заев во политичката култура на Македонија се случи еден процес кој што е неповратен, на тоа да во политиката влегуваат несериозни личности кои што продуцираат несериозни политички производи. За мене е несватливо како може толку лесно да се лажи, да се функционира на начин на кој што се функционира сега. И сега вие имате едно таква, излегувате на медиуми, самите новинари кои што ве прашуваат ве соочуваат со реалноста и вие бескрупулозно продолжувате да лажете и на некаков начин кога ќе сте таков вие се окружувате со таков круг на луѓе. И сега таквиот круг на луѓе вас ви обединува со една таква организација која што прилично на локалните избори видовме граѓаните што сметаат за таквите луѓе. Вие да сте пета партија во Скопје, вие да сте четврта партија во Куманово, вие во Струмица да бидете поразени во првиот круг, вие во Карпош да бидете исфрлени од првиот круг и да се обидувате некако на вториот круг да најдете начин како да му се прилепите на некој кој што ве напаѓал 7 години, укажува на тоа дека сериозно нешто со вас не е во ред. Така да мене ме загрижува само што заради се уште некое мнение дека СДСМ е опозицијска партија им даваме простор на политички медиокритети на такви ликови кои што доколку би имало квалитетни поединци никогаш не би дошле до таквите места. Или еве вака да симплифицирам со еден пример. Тоа значи дека ова раководство на СДСМ утре претендира да биде првиот тим на владата. Ние секогаш збориме дека секој кој што сега бил на некаква функција министерска или премиерска, треба да го замени некој кој што е подобар. Еве вака да речем, утре СДСМ да дојде на власт. Ете да се случи некое чудо, Филипче со овој нов тим и нова енергија. Да дојдат да ги изгласат. Ете така, ете не е важно. Утре Филипче со овој тим да дојде на власт, Филипче да е премиер и вие замислете ги кои луѓе ќе бидат министри и прашајте се дали овие луѓе кои што се сега СДСМ, значи одиме Филипче, Тренчевска, Жерновски, другите таму ликови кои што се мислам за внатрешни се знае кој треба да биде. Филип Андов Сокол и такви лица како Фршковски. Да. Не сакам да дадам некој комичен белег на оваа дискусија, сепак сакам граѓаните да го видат тоа. Нека видат дали тие кои што ќе ги наследат овие кои што се сега во владата би биле подобри или би ја воделе државата, би имале елементарен квалитет. Овие луѓе кои што ние ги гледаме на фотографиите претендираат утре да бидат во владата. Тоа е тоа кој што треба да се каже за овој. Буџет 2026 година, ти си ми секојаш и омилен соговорник, ама сега веќе беше во други емисии на Алфа на таа тема, бидејќи буџетот секојаш добро го анализираш. Како гледаш на буџетот за 2026 година, што добро имаш да им порежеш или лошо на граѓаните, што може да се случи ако не биде по план собирањето на пари? Па еве вака, буџетот за 2026 имаме многу долгови за враќање, нели? И 2027 ќе биде прилично предизвикувачки, бидејќи оваа година имаме за враќање од аспект на претходни долгови 1,2 милиарди евра, додека другата година е уште попредизвикувачки над 2 милиарди евра. Кои што се земени пари, кои што не се вложени во проекти, а кои што ние сите треба да ги вратиме. Од аспект на тоа не би го оквалификувало како изговор, туку само како податок да го знаат граѓаните. Тоа е што е, сме превзели одговорност, од аспект на тоа ќе треба и да се снаоѓаме понатака и да ја водиме државата. Ме радува што управата за јавни приходи и царинската управа имаат многу огромен, зголемен процент на прибавување на дополнителни приходи. Јас теснуваме сивата економија и ќе имаме средства да ги завршиме сите проекти кои што сме ги започнале. Така да 2026 година ќе биде годината во која што ќе се заврши конечно, можеби како кажал долго очекуваниот на проект Кичево Охрид. Ќе биде година во која што ќе се градат 4 автопати одеднаш, ќе биде година во која што ќе се започне со изградбата на брзата пруга.
многу веројатно каде што ќе се започне со изградба на болницата, клиничкиот центар во Штип, во Кичево, од британскиот во Тетово, кредит, така најавените. апсолутно. Добро. Ќе биде година во која што ќе бидат завршени од прилика 1200 проекти од аспект на оној унгарски финансиски пакет кој што го добија општините, година во која што ќе се покачуваат плати, година во која што ќе се покачуваат пензии, година во која што студентите ќе добијат исто така поддршка како што добија сега со овие 55.000 ваучери за секој еден студент, година во која што државата нема да има ликвидносен ризик, во која што исто така ќе се покачуваат стипендии, ќе се подобрува здравството и ќе го продолжиме оној раст на бруто домашниот производ од 3,8%, 3,5%, односно над 3%, зошто да не се обидеме да дојдеме и до 4% раст. Исто така сметам дека ќе биде година во која што конечно ќе најдеме начин да ја зауздаме инфлацијата, ќе ја задржиме ценовната стабилност таква како што е и сега. Нема да растат цените на сметките, нема да биде поскапа струјата, комуналните давачки на граѓаните, така да граѓаните ќе може да видат дека она кое што тие го даваат за државата им се враќа кон нив со проекти, со градби, со многу капитални инвестиции и со поддршка преку покачување на приходите кои што ги добиваат. Во однос на европските интеграции, освен 1000 пати повторениот бетониран реално факт дека нема да преземеме ништо без некакви гаранции, дека понатака процесот нема да се одвива како до сега, очекуваш ли нешто, си начул ли нешто дека може да се случи во промена на механизмот на функционирање на ЕУ или прием на нови членки што би ни ги подотворило можностите, еве за во таа Европа на кругови што ја најавуваше уште Макрон на времето, дека некаде може ние да си го европеизираме нашиот статус, не како full member членка, туку да бидеме дел од тој екосистемот, да бидеме дел од државите кои што ќе имат и обврски, но и ќе користат фондови од Европската унија. Па во духот на тоа кое што го слушна на изјавите на премиерот и на министерот за надворешни работи од самитот кој што се одржа сега во Брисел, имам чувство дека наоѓаме на разбирање и нашите аргументи кои што ги имаме дека веќе наоѓаат на разбирање и во Брисел. И некако се погосно се збори за идејата за добивање на гаранции, нешто што сметам дека е особено важно. Многу е исто така исклучиво важно да се напомене и тоа кое што го кажа и незината екселенција амбасадорката Агелер, дека има разговори кои што се водат во таа насока. И тоа што Мицкоски го кажуваше кога беше опозиција, дека дипломатијата треба да се исклучува да се води на маса со аргументи, не со искривена кичма или со некакви креативни начини кои што не носат никаде. Треба да се бориш во суштина. Така да ние имаме став, на тој став имаме аргументи и ме радува тоа што веќе гледам дека во Брисел добиваме и сојузници на тие аргументи и дека конечно може некој да го разбере на таков начин и да сето тоа кое што ние го бараме го вкалкулира во некаков формат и ни го даде како држава која што и заслужува тоа да го добие, особено заради сите оние работи кои што во изминатите 30 на години бевме приморани да ги направиме. Она кое што сакам да го кажам е дека ние исклучително сме фокусирани на членство во Европската унија, бидејќи тоа е нашата стратешка определба од раните 90-ти години, со клучната разлика што сакаме таму да влеземе со достоинство, да бидеме заштитени и да влеземе со тоа што сме, а не со тоа што некој сосед наш смета дека треба да бидеме. И мислам дека оваа дипломатија на исправена кичма на аргументи и на рационализација ќе даде резултат, така да сум оптимист, но исто така одбирам да бидам реален, бидејќи ставовите кои што ги имаме ние се единствените исправни ставови преку кои што треба да бидеме прифатени таму. Некако ја најави 2026 преку буџетот, чисто да ја заокружиме што кажав како еден рекапитулар на 2025 година, јас би ја поделил на два дела. Првиот негативен и во првиот дел од годината, тоа беше нели Кочани, вториот дел фокусот беше околу локалните избори, бидејќи често иако се различни избори, на локални избори може и да не се гласа баш само за совети и градоначалници, туку да се упаќа порака до власти и така натака. Па како во овој микс на настани ти може да ја заокружиш 2025 година, како би ја оценил одличен и од партиски и од владин аспект? Па секако оваа година беше можеби една од потешките од нашето постоење и функционирање ради настанот кој што вие го споменавте. Тоа беше една огромна трагедија на планетарни рамки, која што само уште еднаш ни даде една многу сериозна порака дека учеството во целиот овој систем служи за да вие ги подобрите работите за да не се случува тоа, бидејќи за жал не беше единствена. Ние некако во последниве 7 години влеговме во некаков репетитивен процес на случување на вакви трагедии. Не потсети дека
политичката цена која што треба биде платена е ништо во споредба со заштитување на животите на граѓаните и тука Затоа постои само државата. не дополнително мотивираше да влеземе многу прохрабро во носење на некои одлуки. Државата е колективен договор за заштита на човековите права и слободи. Затоа и постои како формат во политичкото постоење. Понатаму од тој аспект нешто што ја одбележа оваа година, јас би го споменал договорот со Обединетото кралство, нешто што беше исклучувано позитивно за државата. Она кое што би го кажал дека влеговме во процес на неколку последователни квартали на раст на бруто домашниот производ од 3%, нешто што ќе почне да се чувствува кај граѓаните многу скоро од сега, бидејќи ова е само на политичка и економска теорија, но практично тоа значи дека без оваа теорија не може да има фактички подобрување во реалниот живот. Би сакале сите преку ноќ, но некои работи не одат така и затоа ние кажувавме дека потребно е трпение и дека имаме план како тоа да го направиме. Успеавме да ја смениме економската филозофија и веќе тоа очекуваме да влезе во некаков ек на давање на кулминација на овие резултати. Секако би ги споменал тука локалните избори, за кои што не сметам дека треба да шириме триумфализам, но беше добра потврда за политиките кои што ги водиме, бидејќи беше нашето прво соочување со граѓаните од аспект на тој дел. Би го споменал нешто што е за мене особено драго, покачувањето на платите на полицајците, на образованието, на здравството, покачувањето на пензиите за 7.000 денари. Моја многу драга одлука беше тоа што успеавме да го операционализираме делење на ваучери на студентите, нешто што е особено важно. Подобрување на условите во студентските домови, реализација на над 1200 проекти. Ме радува тоа што секој ден гледам дали некој премиер, министер или градоначалник како промовира некој проект, бидејќи за мене тоа е политиката, тоа е суштината на политиката. Да создаваш. И ме радува тоа што мислам дека во оваа година успеавме да направиме многу позадоволни и посрекни граѓани, да измамиме една насмевка плут кај граѓаните и оној ентузијазам и мотив што постои кај сите мои колеги, дали пратеници, министри во владата, премиерот, да се направи уште повеќе за овој народ, бидејќи навистина ми е драго. Имам чувство дека е многу измачен, дека е многу прелажуван и дека е многу морал да трпи и дека ние сега се чувствуваме должни тоа да го промениме. Искрено тој ентузијазам ми дава мотив дека наредната година уште помотивирано ќе влеземе во тој процес да го подобруваме животот на граѓаните. Посакувам среќа и успех и благодарам на одвоеното време и разговорот домакински, како што го очекуваш, секогаш е задоволство. Бојан Становски, пратеник во Собранието на Република Македонија, се гледаме идната година. Се гледаме. Бог да ни ете заедничка честитка до сите оние кои што го слават Свети Никола. Од мене и од тебе. Се согласувам, ти благодарам што ме потсети, честита слава на сите кои што го слават Свети Никола. За крај, стандардна процедура. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, излекувајте собствени заклучоци. Ви благодарам што и оваа вечер бевте со нас. Се гледаме утре по 22:30. Добро ноќ, Македонија, главата горе.